Welcome to Преспа. Rum? Single? Калимера. Его ине разбира скопско лиго. Скопска лила. Јас скопска лила. Оки лиго. Лиго ине то грцко малку. Па така кажи бе, брат. Па јас сум од Скопје, од Драчево, од срцето на Скопје. И ќе се разбереме. Кој ине мило? Мило зборува то мило. А сакаш со газда да збориш? Не. Како бе не? Ај не ме прави будала, сега ми рече да. Оки, не ине да. Мило ине разбирас. А не на грчки ви е да. Не. Бог да чува ме, вие малце наопачки сте, а? Его ине Коста еси? Аф, мари мајко, и на грчки сега треба да му зборам. Его Јелена. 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 Елена, Елени, Елада, Републик ине идио. Е, да, идиоти се, да. Идио ине то грцко исто. А, е, добро, не сега баш исто, ама нема везе, бе. Него, кажете ми вие на мене, зашо да им кажам, зашо ги барате? Еко проблема то име, то онома. Аман те бе, и спорот со името ли ја да ви го решавам, бе? Ај си, бе, Еленче, бе. Што убаво име имаш, Елена, старо македонско. Миле, ај бе, остави ме, си имам работа. Си ја читала Илијада? Само првите две страни. Морам да искочам, бе, со дечко. Аха, со некој Парис. Парис Хилтон е женско, бе, не е мушко. Парис, мори Парис, престолонаследникот, за него ти зборувам. Абе, каков Парис, бе, да беше од Парис и да беше престолонаследник, ќе се мужев уште на 16. Си искочи, бе, со локален од Драчево. Само немој, брате, ти да почнеш за името да ми збориш, жити мене. Знаеш дека не ме интересира политика. Да, шефе? А што те интересира? Камиони, шлепери, рецепционерки. Камиони. Кажи, ако дојде да ме бара, дека сум отишол во Њу Йорк да преговарам за името. Или не, подобро кажи дека сум на плажа да ги соберам чадорите, да не ги дувне ветер. Значи, типичен македонец си, Коста. Бе, ваму битка за името се води, он на плажа ќе ми иде. Види го, бе. Ја па будала, па би седам овдека, бе. Ја не знам на плажа да си идам. Прајте што ќе прајте, ја не ви седам гола на рецепција. Не сум ви јас зајачица. Ne znam da li sam siguran da li želim izgubiti slobodu. Meni je sloboda jako važna. Право си, бе, брат, поуше сме млади да се врзуваме така, осим ако не е некоја добра прилика од странство. Pa s druge strane, jel, i nismo već tako mladi. Тоа за себе збори си, бе, шо ми фали мене, пукам. Шо, кожата да не ми е дехидрирана случајно? A moja? Ček, ček, ček da vidim. Ужас, брат. Jao, jao, kak loše ti dolazi svjetlo, briši to. Jao. Кај идеш, бе? U kuhinji. Napravit ću si jednu hidratantnu maskicu. Krastavac zna učinit čuda za kožu. Да, ја една да направам, не биди пер сега. Jelo. Извини, бе, не мислев буквално. Ajmo, Mičko. Trebamo si češće raditi ovo, Mičko. Izbijati stres. Абе, дали сте вие нормални што правите овде? Шефе? Немој ти на мене, шефе. Каква е оваа гадотија на лицата? Pa pričekaj, kasnije vidjeti efekt. Ма ќе го видите вие ефектот кога ќе дојдете последна плата. Pa dobro, Tonči, molim te, pa jel imam ja pravo na nekoliko trenutaka relaksacije? Pa vidiš kakav mi je stresan posao. Имаш, ама не во ресторанов. Гости можат да влезат секој момент. Вадете ги тие гнасоти од лицето и ти марш на рецепција, а ти враќај се у кујна. Добро вечер, Преспа. Јас сум Милена од Драчево. Линга! Ti moraš biti bogat i lijep, samo budi dobar i pokloni mi svijet. Plava zvijezda na nebu sja, ti si onaj koji tajnu zna. Hajde da ludujemo ove noći. Danke, Jelena, dosta čule. Jelena, Jelena, danke, danke. Hvala, hvala mnogo, hvala. Danke. Појма немате, и ја да ви кажам. Баш кај што некои се љубоморни, пошто сум болја. Добро е, брат. Бива бе толку да си антиталент? Зашто? Зашто? За бабино брашно, зашто? Две реченици не знаеш да сврзеш. И дај бе малце, внеси се поемотивно, немам на шо да вратам овдека. Глумата ти е реакција на акција, ти текнуе. Јао, Мицко, ја сам мислио да е то Њутнов закон. Дале. Јелена, вие... Јас сум се навежбала, слушај и плачи. Јелена, вие не може пее. Зашо? Добила многу лоши оцени на аудиција. Entschuldigung. А и некој мора служи гости кога дојдат. Dankeschön. Ма ич не ми е гајле, бре, за вашето караоке, аматери едни. Си имам ја болја кариера.